За неа велат дека е македонската Ким Кардашиан, а кога ќе ја погледнете, ќе сватите зошто ја споредуваат со непознатата реалити звезда во светот. Рака на срце, нашата Ким, односно Джесика Палашовска, изгледа и подобро од Кардашиан. Да, верувајте дека е така, бидејќи ако направите споредба, односно ако добро фрлите око, Палашовска има подобра форма од контроверзната старлета. Ние имаме и доказ за тоа. Атрактивната пејачка пред камерата на Ексклузив ги покажа нејзините атрибути, а вие може само да замислите како му беше на нашиот снимател. Уживајте. Джесика, за тебе велат дека си македонската Ким Кардашиан. Тоа го сваѓаш како комплимент или не? Видете, Ким Кардашиан е една навистина убава жена. Не знам како да го сватам, меѓутоа ми години можам да речам дека не. За тебе Ким Кардашиан е убава жена? Да, убава жена. Убава средена секогаш се разбира. Мислам, со неа работат врвни стилисти, секако целти на луѓе кои се грижат за да изгледа таа така. Претпоставам дека задникот ти и тебе е најсилниот адут како и на Ким Кардашиан. Па јас Може би градите. Јас мислам дека сепак задникот. Да. Од тоа што гледаме на кај тебе на социјалните мрежи на Инстаграм може да се видат баш професионални фотографии. Човек кога ќе погледне нема да каже дека ова е фолк пејачка, туку дека личиш на, не знам, светски блогерка, како и да е. Видете, сега морам да признам дека некој ми сугерираше, ќе признам дека Васко ти беше прв кој ми сугерираше дека Инстаграмот ќе биде во голем подем и јас те послушав и се трудам да изгледа тоа така, меѓутоа сега колку што можам се разбира. Сепак се работи за се, мислам ми годи фалат на комплиментите дека изгледам така, меѓутоа сепак тие се луѓе кои секој ден работат на тоа. Па колку што можам и јас се трудам да изгледа тоа така. Джесика, тебе те нема малку подолго време. Која е причината поради тоа? Ме немаете, се сликам. За на Инстаграм? Да. Се шалам. И имаше период кога после 2 турнеи, имав напорни 2 турнеи. Прво беше турнејата во Канада, па потоа следуваше турнеја во Австралија. И се случи во мене период кога што сакав да одморам, бидејќи работам со оваа работа едно 8 години, мислам или 9, и така да осеќав потреба да одморам. Исто така после тоа имав и проблем, повреда имав на ногата, не можев да настапувам и после тоа заедно се одвиваше еден подолг период и скоро мислам дека година немав ни снимено, така натаму. Сега постои ли љубомора на сцената, на фолк сцената во Македонија? Па не знам, мислам дека не, јас соработувам со доста колешки. Сметаш дека те сакаат колешките, дека те обожаваат? Има ли дружба или пак нема? Јас имам колешки со кои што се дружам, така да мислам дека нема таква работа. Ете, имаме турнеи заедно, така да не мислам дека постои такво нешто меѓу нас, не знам. Можеби постои. Во какви односи си со Сузана Гавазова? Па супер, баш сега пред некое време мислам дека имавме, дали не знам каде бевме на некој настан. Супер. Со Елена Велев? Супер и со Елена исто така снимале, мислам минатата година имавме заедно свадба, супер. Да. Добро. Кажи ми што е ново следно што ќе видиме од тебе, нели? Ми спомена пред ова интервју дека ќе се вратиш повторно сега спремаш нови песни и спотови. Кога да очекуваме нешто ново? Точно така, веќе снимив мојата нова песна, ексклузивно за Ексклузив. Мојата нова песна се вика Слободна, така да очекувајте наскоро, можеби видео, можеби нешто ново.